Жителите на Тетово се жалат дека водата од градскиот водовод има непријатен вкус и необичен мирис, но ваквата појава не е нова за тетовци. Истото се случува петта година поред во есенскиот период, особено во месеците октомври-ноември, кога има ваква промена кај водата. Ама мирис многу, не се пие ни за ништо. И вчера имаше, и денеска има. Два дена и плус немаме вода. Е, па надлежните треба да се работа на ова, да пиеме што треба, како што треба, чисто, од шар иде водата, бо што. Мирис има. На нафта миришеше, не знам така. Дали ја пиете сега? Не. Купуемо. Од Тетовскиот центар за јавно здравје информираат дека анализите на водата кои се направени синоќа покажале дека првичните параметри се во ред, но се вршат и дополнителни анализи. Доктор Ратко Давидовски, специјалист по хигиена и здравствена екологија, вели дека досегашното искуство покажува дека непријатниот мирис и вкус доаѓа од лисјата кои паѓаат во водата. Досега непријатниот мирис и вкус доаѓаше од вегетацијата, односно најмногу од лисјата од дрвјата што паѓаат во зафатот на водата кај местноста Лешница. При тоа доаѓа до нивно распаѓање, кое ги создава непријатниот вкус и мирис. Бактериолошки и хемиско-физички водата е исправна за пиење и сега, но се прават дополнителни анализи. Од Центарот за јавно здравје велат дека оваа појава минатите години се надминуваше и со засилено хлорирање, а според досегашните искуства непријатниот мирис и вкус исчезнуваше за неколку дена.